Светот може да здивне. Мерцедес се откажа од чудниот мутант меѓу лимузина и теренец кој требаше да биде бисер во понудата на Мајбах. Оние кои се сеќаваат на студијата представена 2018-та под називот Ultimate Luxury, добро знаат колкава лавина коментари доби по заслуга на својата грдост. Тогаш сепак никој сериозно не ги свати намерите на Мерцедес, бидејќи се сметаше дека е само дизајнерска акробација. Но кога пандемијата започнуваше да владее со светот, во извештаите на Мерцедес, што од активностите заради новонастанатата ситуација се одложуваат, се најде и споменатиот кросоверски седан. Тогаш се разбра дека неговото лансирање е одложено за 2025 година. Намерите на компанијата беа тој да биде исклучиво наменет за богатата кинеска клиентела, позната по своите екстравагантни вкусови. Таму требаше и да се произведува, но не се дозна за продажните очекувања. Сега очигледно некому му дојде умот и овој проект, според неофицијални информации, е стопиран на неодредено време. Причините за тоа наводно се економски, иако е сосема јасно видливо кои се вистинските. Со должината од 5,26 метри, тој требаше да биде поголем од ГЛС и да запоседне на врвот на понудата на Мајбах. Кабината требаше да биде исполнета со технологии и луксуз на невидено високо ниво, а погонот да се добива од четири електромотори со 750 коњски сили. Цената никој никогаш не ја спомна.